Успехот не мора да се бара во странство, тој може да се постигне и тука. Тоа го потврдува Благоја Стојчевски, млад битолчанец кој успешно од Битола ја води својата компанија за дизајн на продукти и електроника која работи на странскиот пазар. Едноставно почнуваш со некоја стратегија, учиш постапно, некогаш дел од стратегиите кои ги правиш мислиш дека се гениални, а не профункционираат, па менваш, работиш постојано и едноставно е еден долг процес кој бара едноставно многу работа, па со текот на времето си доаѓа сѐ на своето, само, како што реков, многу работа. Оваа приказна е само една од петте успешни приказни за бизниси лоцирани во Битола, а кои работат за меѓународни клиенти. Тие синоќа се презентираа пред младите битолчани под мотото „И од Битола се може“. Да се обидеме да го мотивираме градот или младите луѓе да останат овдека, што е и моја лична заложба. Во Пелагонискиот регион има многу креативни луѓе на кои им е потребно охрабрување, велат од Фондацијата Преда Плус. Има интерес, има и добри идеи, само треба можеби некогаш да се охрабрат и им треба малце ветер во грб. Финансиите не се пресудни. Ако има добра идеја, значи финансиери се наоѓаат. Повикот за апликации е дел од акцелераторската програма на ФИКТ и Преда Плус, која е поддржана од Европската Унија. За Сител телевизија од Битола, Маја Богоевска.